Почитувани, денес сме во општина Крушево, затоа што во сите општини во нашата држава се гради, се гради и во општина Крушево. Се наоѓаме на делот Алдинци, Норово, Житоше, спој со Р2335, пат кој долго време бил запоставен, еве се прави. И исто така се прави Лажани, Житоше. Во моментов се работи рехабилитација на Крушево, Слива, Пуста Река. За да некој не мисли дека ова е заради избори, ова е во програма од 2019 година, кога јас не сум знаел кога ќе има избори. Посебно не патиштата што во ова регија, сега ќе ви ги набројам, а се работат преку Европска банка, кои што година дена најмалку се проектираа, бидејќи ние работиме со проекти, а не на памет. Во минатото имавме искуство како некои други работеле без проекти, па гледаме што се случува со тие патишта. Овој период веќе очекувајте, дел се објавени како тендери и дел ќе се објават тендери, значи повторувам, од 2019 се проектираат. Рехабилитација регионален пат Крушево, Демир Хисар, должина 24 километри, 3,5 милиони евра. Рехабилитација Кривогаштани, Крушево, должина 13 километри, 2 милиони евра. Рехабилитација регионален пат Битола, Демир Хисар, должина 12 километри, 1,7 милиони евра. Рехабилитација на регионален пат Другово, Демир Хисар, должина 42 километри, 6,5 милиони евра. Рехабилитација Кичево, Македонски Брод, должина 25,74 километри, вредно 4,75. Ова, Кичево, Македонски Брод, веќе е завршен тендерот, има избран изведувач, тој ќе почне да се работи. Значи, цела оваа регија, од Кичево, Крушево до Битола, овој период ќе се гради за доброто на сите вас. А овој пат го правиме заради тоа што е насушна потреба на сите вас, затоа што е прекатегоризиран и е во наша сопственост, а обврска на оваа влада, а сум сигурен дека ќе биде и идната таа влада, е да се направи еден убав проект, овој пат во иднина да прерасне во еден поширок пат, безбеден за сите граѓани и со здравје да си го користите. Благодарам.